Со промената на температурите и на сезоната, вистинско време е да направиме промени и во нашиот план за енергетска ефикасност. Првиот есенски предизвик е да ја задржиме топлината во домот. Во есен, сонцето носи топлина преку ден, но навечер просториите во домот брзо се разладуваат. Отворени завеси на сончевата страна дозволуваат светлина и топлина да навлезе во домот, а по зајдисонце затворени подебели завеси ја намалуваат загубата на топлина. Дури и во облачни услови, дневната светлина сѐ уште придонесува за загревање и ја намалува потребата од дополнително догревање. Малите празнини околу прозорците и вратите може да создадат струење и губење на топлината. Со поставување функционални гумени ленти на рамките на прозорците и со поставување текстилна ролна под вратата, се намалува струењето, а со тоа и губењето топлина. Свежината се одржува со кусо, целосно отварање на прозорците 5 до 10 минути наутро и навечер. Постојано полуотворени прозорци носат мала размена на воздух со постојани загуби на топлина. Провев помеѓу спротивни отвори овозможува побрза замена на воздух, а по кратко проветрување температурата побрзо се стабилизира. Со дневна светлина, вечерна изолација и кратко проветрување, домот останува топол и свеж со помала потрошувачка. Информирај се, испланирај, заштеди. Енергијата вреди, треба да се штеди.